И изгледа дека сме лайв. Окей, прекрасно. Добра. Окей, здраво дички, јас сум Горјан. Се надам дека добро се слуша според ова вика, дека се слуша добро. Јас сум Горјан Јовановски, студент на магистарските студии по софтверско инженерство на University of Amsterdam во Амстердам. Видео го снимив пред недела дена, али за жал не знам како успеа да се избриша, што е директно аплодирано на YouTube, така да се обидам повторно сега, со надеж дека овој пат ќе се зачува и го зачувам и локално на хардис, така да за секој случај да можам да се го аплодирам на рад. Како што спомнав, јас студирам тука на едногодишни магистарски студии по софтверско инженерство, а во Скопје ги завршив 4 годишните студии на смерот КНИ на Финки. Значи, околу прашањата кои што ги имате поставено по Facebook, сакам малце општо да зборам за живото во странство, за Амстердам, за факултетот мој тука и општо целата процедура како одеше од моето аплицирање до ден денес. Значи, аплицирањето на универзитетите, јас барем на кој што аплицирав, јас аплицирав на 5 сенаса универзитети, 3 во Германија, 1 тука и 1 во Италија. Што според мене е малце, значи во главно ако аплицирате веќе на магистарски студии, аплицирате на повеќе, се додека не ви создава некој голем финансиски трошок тоа. Јас аплицирав на, значи, на 5 универзитети, од кои што бев примен, значи не бев примен во програмата во Германија, али затоа бев примен со стипендија во Милано и бев примен стипендија тука. И јас го одбрав Амстердам, прво ради факт дека Амстердам. Значи, градчето е супер. Студиите на Политехникот и Милано нема да бидат во Милано, туку ќе беа во Комо, кое што е градче на границата на Италија. И е окей, супер. Мислам, имам пријатели кои што студираат таму, имаат кажано дека е прекрасно. Али кога доведеш тоа во споредба со Амстердам, сепак Амстердам некако се издвојува повеќе од тоа. Сум градов е супер, луѓето се многу чило овде, интернационалци е полно. Како што јас обожавам да возам точак во Скопје, овде е прекрасно тоа што нема велосипедска патека. Мислам, нема каде што нема велосипедска патека. И плюс тоа што велосипедистите имаат предност пред возачите на автомобили, така да мислам е едно прекрасно искуство да се вози точак, бидејќи сегде се стига со точак и многу побезбедно него тоа што се случува кај нас. Значи, друга причина зашто го одбрав јас Амстердам, поради добрата IT сфера овде. Значи, има голема побарувачка на IT работници од сите сфери, значи од девелопери до менеджери, до, значи, општо IT сферата овде цути. Така да е многу, многу, многу добро за работење овде. Има голема побарувачка, како што реков, на IT кадар, посебно, значи, од струги како што сме ние што доаѓаме од Финки. Дури без магистарски студии овде е многу лесно да се пронајде работа, така да ви препорачувам и дури ако не планирате да продолжувате на магистарски студии да се побарате работа, зашто Холандија навистина има голем избор на IT работни места. Од факултетите кои што ги гледав во Холандија тука има неколку, посебно Делфт се извојуваше. Делфт се смета како еден од најдобрите технички факултети во Холандија. Но аплицирав во Амстердам поради фактот дека баш Амстердам и сакав тука да останам после моите магистарски студии. Така да, тоа бе една од причините кој што го одбрав Амстердам, а сега го една од причините беше и стипендијата. Сепак ние доаѓаме од Македонија и тука бара 12.000 евра годишно само за студиите. Нешто што, например, ние не може да се го дозволиме. И имав голема среќа да аплицирам на стипендија која што доделува факултетот, тоест универзитетот, а која што мојата стипендија ги покрива студиите, така да јас не платам ништо за студии, туку едноставно се го платам животниот трошок кој што го имам овде. Убавото е што во Амстердам има неколку типа на стипендии, посебно на Универзитетот во Амстердам, а верувам и за многу други универзитети кои што постојат низ Холандија. Во Универзитетот во Амстердам битни се два типа на стипендии за тие кои што би сакале да аплицирате овде. Значи имате Амстердам Excellence Scholarship и Амстердам Merit Scholarship. Првото, Excellence Scholarship, се доделува на 15 луѓе, барам година, кога јас аплицирав беше на 15. 15 луѓе, од кои што се 8 женски, 7 машки, и сите се од различни земји од светот. Така да не може двајца од Америка да добијат таа стипендија.
таа покрива животни трошоци, таа покрива студирање. Тоест, ви дава 25.000 евра, мислам, за една година, од кој што ете 12 или колку и да се вашите магистерски студии ке си ги искористите таму, а остатокот си го користите за животни трошоци. Мојата стипендија, Amsterdam Merit Scholarship, они ви доделуваат сума, значи нема фиксна сума која што се каже од тоа ќе ви дадеме, тука они проценуваат колку, а во главно ме тоа мислам дека колку што чина студиите, така да мене ми понудија 12.000 евра, бидејќи точно толку коштаа моите студии. И едноставно им реков, искористете ги тие пари да ми ги покриете студиите, нема воопшто зашто да ми префрлувате мене. Така да тоа беше еден од главните услови за да одберам јас факултет. Така да, воопшто не жалам. Значи, искуството до сега е супер од. Предметите кои што ги слушам, вклучувајќи софтверска еволуција, софтверска архитектура, како е да се каже, requirements engineering на нашки. Што друго слушам, софтверско тестирање, сега за сега тие 4 предмети, и се супер. Значи, професорите се многу down to earth. Можете ако мотно седнете после факултет на пивце со нив да дебатирате теми воопшто, значи ако не се слагате на некоја тема може да се развие нормална дискусија, значи нема тука, мислам и во Скопје беше така, але се знае ќе се поводи по некој професор кој што или е по негово или е по него. Нема друго, така да тука воопшто нема такви професори, значи се развиваат долги дискусии околу не само резултати од колоквиуми и такви работи, туку околу те самите теми кои што ги предаваат, може да му контрирате на професорот, да му кажете не е тоа така ти што го предаваш, туку другачи, ајде развиеме дискусија, и многу се отворени да прифаќаат критики. Така до тој аспект е супер, материјалот кој што се поминува навистина е супер. Значи, со моите 4 годишни студии на Финки, јас мислам дека знам све, но ние излегуваме од Финки, барем од додипломските студии, како програмери, зверски програмери. Значи, ние може да правиме што сакате, мобилни апликации, чуда, бесови, веб страни, значи, тоа не е проблем. Али не сме инженери, не сме софтверски инженери. Барем јас не се сметав за софтверски инженер тогаш. Зашто? Темите кои што ги покриваме овде навистина ми го отварат спектрот, значи да не го гледам само кодот, туку да гледам многу повеќе од целиот аспект, значи како софтверот влијае врз бизнисот, како сите тие одлуки се донесуваат. Значи не е само седење куцање код, туку работите што доаѓаат пред него и работите што доаѓаат после него. Значи многу нови работи што слушнав овде, но доаѓаме со многу добро знаење од Скопје. Значи, знањето кое што го имаме ние од Финки е прекрасно, иако некој луѓе вклучувајќи ми мене, ја не мислам дека сме на некој многу врвно ниво. Но споредбено со луѓето кои што се исто тука на магистерски студии од Холандија, дел од нив навистина знањето мое, барем што јас го стекнав на Финки, е на прилично повисоко ниво него знањето кое што они го донесоа од нивното високо образование. Така да тоа ме радува. Значи, многу работи кои што ги учиме ние понатаму ќе ви користат. Пример, дел од нив се, не знам точно како се викаше предметот, кај што се учеше латекс, како јазик за пишување, да го наречам јазик, или синтакса за пишување на научни документи, научни трудови, тези. Тоа многу користи овде, значи сите професори сакаат во таков формат да им ги достават документите, зашто тоа веќе наликува на еден истражувач. Друго, многу читаме овде научни трудови. Значи, многу научни трудови за секој предмет ќе ви бидат да доделувани неделно научни трудови, барам на мојот смере така, каде што ги обработувате различните теми, ги читате мислењата на различни автори, каде што може да ви дадате критики и на крај ќе пишувате ревју на одредени научни трудови. Така да тоа многу користеше со тоа знање кој што го донесов од Скопје, барам од Македонија. Верувам дека на Финки се доделува многу добро знаење. Така да, него подседувате знаењето доколку нормално го впијате. Значи, не е тоа само кога се помине предметот, тука навистина впијате го знаењето, зашто ќе ви користи понатаму и на магистерски студии, а верувам и на работа. Значи, зирнам дел од прашањата кои што беа поставени, значи, да, зборав како е живото тука, пријатели. Пријателите, значи, се има многу интернационални од. Така да, од пријателите е супер. Мене ептен ми се погодија луѓето кои што живеат овде, значи се супер дечки. Аз живеам во студентски дом. И тука имам пуно интернационалци. На мојот спрат имаме две девојки кои што се од Холандија, една девојка од Англија, еден од Германија, еден од Русија, т.е. живее во Финска, и еден од Нов Зеланд. Тоа зборам само на мојот дел од спратот, а имам уште еден дел од другата страна.
Така да е супер. Пријатели сте запознал во Амстердам, никогаш не може да ви е досадно. Тоа бараме сигурно. Може да има многу за шетање. Значи, ние, ви, освен тоа што може да видите во Амстердам, тука вие сте во центар на Европа, кажа, но се е поврзано овде. Со возови, со автобуси, на што и да се качите, се може да видите овде. Така да тоа, барам според мене, многу препорачливо. Искористете го тоа да шетате колку што можете повеќе. Јас, на пример, не шетам многу. И ако се, значи, зборам едно, а правам друго. Али тоа е поради тоа што стварно имам многу напорни студии, многу се бара од нас. Али тоа е добро. Што понатаму ќе може, мислам, вие сте тука, вам се там сте, во Холандија сте или се едно, кај да сте тука, низ Европа, многу е добро поврзано што може кај било да отидете. Јас бев пред некоја недела до Келн. 2 сати се качив на воз до Келн, отидов ко Скопје Охрид да сум се качил на автобус, ја во Келн отидов, се опрошеташ, ќе се вратиш назад, на еден ден може да одиш. Така да тоа е супер, ги има многу луѓе кои што патуваат исто така тука, посебно луѓе кои што се доени на размена и размус или кои што студираат овде, а се надвор од Европа, тие посебно користат своето време за патување, зашто се тука на краток период. И со нив дефинитивно ќе може кај сакате да помине. Така да тоа е супер. Сместувањето е супер. Значи, јас сум во соба во кој што платам 430 евра, платам за соба во кој што се вклучени сите сметки, значи струја, вода, грејење, интернет и така натаму. И тоа е окей. Тоа е окей, пристојна цена. Мала сум малце на врода Амстердам, али сепак сум близко до мојот кампус. Science Park се вика кампусот каде што студираат, каде што се сите универзитети, тоа е сите факултети од техничките науки. Така да, во аспект на пари тоа е окей, мада има проблем со пари каде што, мислам, стандардот е повисок овде. Ако дојдете со македонски буџет како што додав јас, малце е потешко. Бидејќи ќе треба да започне дувате, значи тука храната, посебно органската храна, ништо ја викаат поскапа. Според ва, например, јас кога едам во продавница без 10-15 евра потрошени за храна, јас не можам да искочам од таму. Колку малце артикли да купам, тоа е цената, така да треба да сте спремни на тоа. Телефон, например, платам 15 евра за некои си 100 минути, 100 SMS пораки, гига интернет или така нешто, што според ба со нашите помеѓу во Македонија е смешно, али тука е стандардно тако. Така да, јас месечно околу 700 до 800 евра трошам, се на се зборам кирија и живот. Така да треба си планирате буџет да си имате барам на почетокот додека не почнете да работите или додека не си најдете пракса платен. Од прашањето гледам што документи ми се потребни при апликација. Значи има тон документи кои што ви се потребни, во главном ви ги пишува на сајтовите кога ќе аплицирате на факултет. Од тоа тука имате препораки, посебно треба да барате препораки од професори, колку што повисока позицијата на професорот во факултетот или универзитетот, толку по значајно вие препораката. Треба да давате оценки, значи вашите оценки до сега кои што ги имате. Треба да изварите документ кој што кажува кога е планирано, кога планирате вие да дипломирате, дека факултетот очекува вие да дипломирате во јуни 2000 и за вас ке 2016. Така да има многу документи, треба да ги разгледате точно кои ви треба, треба да ги проверувате. Значи, убаво е да контактирате со луѓе кои што предходно аплицирале. Значи, ако аплицирате за Амстердам, слободно контактирате ме мене, ќе ви објаснам точно убаво процедурата како оди. Зашто најдобро знам, сега како сум ја поминал, ако аплицирате на друг факултет, пробајте да најдете студенти тамо наши, или се едно кој било, кој што го знаете, или ќе го запознаете, што има аплициран. Зашто најдобро знам процедурата како оди. Мислам, имаш работи кои што мене ми искрсна, како, например, за виза ми бара интернационален извод од матично. Значи, постоело такво нешто, каде што треба да се оди во матично, да се плати, не знам колку, тамо плати, беше прилично висока сума, за да дадат интернационален извод. На, не знам тамо, на 5 јазици, од кои што едниот не беше англиски, затоа ме зачуди многу, али се едно. Така, такви ствари ќе ви искочат и многу е битно да имате со некој да комуницирате или ако аплицирате повеќе луѓе на истиот факултет, тоа е супер, ќе може да се координирате меѓу вас. Како да споредам програми на два универзитети, едно од прашањата, значи, споредба на програми, па, најлесен начин да го направите тоа е да видите точно кои професори ќе ви предаваат и што предмети се слушаат. Значи, прво предметите мора да ви интересират вас. Ако не ви интересираат предметите вас, не идете, за џабе ќе одите. Значи, со сила да го учите тоа, мислам,
било ти на факултет, не си иде со сила, камо ли на, на магистарски студии. Мислам, не, нема смисла. Треба да ги споредите тие, треба да споредите да видите професорите, значи колку са подобри професорите, колку имат издавано научни трудови, книги пишувани и така натаму, тоа секако поголем кредибилитет ќе добија професорот, колку предавања има држано на други факултети. Јас ги споредував универзитетите и факултетите преку сервис кој што се нарекува QS Rankings, кој што ги рангираат универзитетите ни светот. Не е нешто посебно тоа, али убаво е да целите да бидете барем во топ. Вашиот универзитет или факултет да биде во топ 100 и светот, убаво е тоа нешто. Мислам, не е заложително, али барем според мене ја пробав да ги цепкам така, за убаво се стои во CV. Значи колку е попознат факултетот, колку позвучно име, тоа и тоа ви користи. Значи не е само знаењето кој што го стекнете овде, туку тука е за networking сте и тука е за да името на CV да ви звучи, убаво. Како те за познавање на англиски јазик треба да полагам? Значи да, и тест англиски јазик е задолжителен најверојатно во сите места кога што ќе аплицирате. На некои места е задолжителен и друг јазик, на пример во Германија доколку аплицирате, не само што ќе треба да тест англиски јазик, туку ќе ви направат и тест на германски јазик. Барем основно ниво да имате. Значи двата теста кои што се најпознати се TOEFL и IELTS. Јас полагав TOEFL, така да разликата меѓу тие два не знам точно да ви кажам, но верувам дека се прилично слични. Јас TOEFL полагав кај нас и може да се полага на тон места. Имате 4 дела во TOEFL, значи читање, пишување, слушање и зборење. Треба да ги полагат сите 4 дела заедно едно по друго, али мој совет е доколку знаете англиски, доколку лесно виде јазикот, доколку може да зборите без проблеми, да пишувате без проблеми, воопшто не се плашете од тестовите, зашто се навистина лесни. Значи јас кога полагав година, добив 115 од 120 можни бода. Така да воопшто не е страшно. Мислам да, јас англискиот си го користам нонстоп, али чим вие го користите англискиот, воопшто нема биде проблематично да достигнете барем границата, значи не мора да целите вие 120 бора да добиете на TOEFL, али барем да достигнете границата кој што поставува универзитетот како минимум за апликација. Понатаму не ви важи англискиот тест. Значи чим ја поминете границата, вие сте таа пречка сте ја поминали и не мора воопшто да се замарате дали сте имале 115 или 116 бодови или 117, како тоа ќе ви рангира. Значи тоа не ве рангира. Барем овде јас кај што аплицирав, тоа не играш улога во ранкингот, тоа беше буквално како влезен услов сам. Некои факултети барат и GRE да се полага. Заборев точно што беше скратеница за GRE, ама тоа беше еден кој General Knowledge Test. Тоа е потежок, опфаќа повеќе материјал и знам дека е покомплицирано полагањето негово, во смисла да по-редко се одбиваат полагањето. Знам дека кај нас TOEFL неколку пати во месецот се држи само на една локација, а посет повеќе локации низ Скопје и верувам дека низ Македонија, така да тоа не е проблем да најдете место за полагање. За GRE-то знам дека барем кога гледав беше потешко, ама не можам да зборам зашто не сум го полагал, така да немам конкретна информација. Така да некои факултети ќе ви барат и тоа да го полагате, кој што кошта и тоа пари. Така да бидете спремни за самата апликација да дадете доволно пари. Знам дека тоа ефелот беше колку 140, 150 или повеќе евра за полагање, што е навистина си бара. Да одвоите буџет само за аплицирањето, а баш како понатаму дали ќе бидете примени или не, така да бидете спремни да ги дадете тие пари. Кои универзитети ми биле во игра, тоа го кажавме зашто баш го изборав Амстердам. Е сега во врска со праксата. Значи битна работа за праксата да се знае е дека зависи многу од визата. Во главно ние доаѓаме од Македонија, ние сме надвор од Европска унија, така да визата нема да ви дозволи најверојатно да работите. Зависи од програмата. Мојата програма, например, задолжително има пишување на магистерска теза, која што ви дозволува да пишувате како практикант во компанија. Јас имам најдено пракса во The Next Web Service компанијата и они ме плаќат. И тоа е дозволено. Значи, работам како практикант и за практикант плаќат, мислам, околу 500 евра. Плаќат месечно, што е прилично ок за практикант, плюс вклучена храна, плюс трошоти за транспорт, што е супер. Значи, тоа е една од битните работи. Значи, се зависи од визата, колку ќе ви обрзува, тоа е колку нема да ви дозволува да работите или ќе ви дозволува да работите. И во главном, убавото во Холандија е што како практикант можеш да бидеш платен. Ако ќе завршиш студии, можеш да аплицираш за така наречена orientation year, што ви дозволува една година да работите во Амстердам без да има потреба да барате work visa или такви работи. Значи, јас давам некој тип на work visa,
али многу олеснително и мислам дека не треба да плаќате некои многу големи давачки за таа година. И ви, значи ви може баш таа година да се најде убава работа, се сместите негде и понатаму ќе се аплицирате за work visa. Убавото посебно во Амстердам што има едно нешто наречено highly skilled migrant visa. Се рачунаат сите highly skilled migrants, т.е. ние спаѓаме како highly skilled migrants, зашто доаѓаме од IT сферата, кој што се рачуна како многу битен скил. И тоа уште повеќе ви овозможува, значи полесно му овозможува на работодавецот да аплицира за work visa за вас, поголеми бенефиции имате, поголема плата ви гарантира тоа. Така да, мислам, условите за понатаму продолжување на работата тука, барем во Холандија, се супер. Каква е тежината на предметите и на кој начин е полагањето на истите? Значи, тежината на предметите се зависи од тоа колку време посветувате. Интересно е начинот како што е организиран, организирани студиите како се тука. Значи, се поделени во блокови. Во еден семестар има три, они ги викат блока, ја ги рачунам два. Два блока од по 8 недели. Значи, во првиот блок се слушаат два предмети. Тие два предмети се слушаат континуирано 8 недели и после на крај на 8-та недела се полага. После се слушаат во наредниот блок уште два предмети и на крај на 8-та недела таму повторно се полага. Предметите барем кај мене се организирани на интересен начин каде што може, бидејќи мојот смер е едногодишен, али може да го земете како part-time студент, што не го слушате full-time, и тогаш ќе се различи на 2 години. И за да може тоа се да работи како што треба, понеделник и вторник ми се резервирани за еден за едниот предмет од тој блок. Среда, четврток ми се резервирани за вториот предмет од тој блок и петок ми е слободен. И тоа е многу добра организација, тоа што можам многу повеќе време да посветам на еден предмет, значи не треба да се шалтам од аудиториски на овој, на лабораториски, на тој, на предавање на оној или пет предмети во исто време да ми се во глава и да ги мислам. Туку многу, многу повеќен фокус можам да додавам на тие предмети. Така да тежината на испитите не е голема, значи едноставно треба да читате многу, треба да да ги сваќате работите како што е, значи не ви бараат копи-пейст од книга дефиниција, не ви бараат такви работи, туку навистина да сватите суштината. Зашто ќе има многу guest lecture, значи многу луѓе на друг факултет кои што ќе ви држат предавања. Ќе има многу интерактивни сесии, ќе се гледаат видеа, ќе многу работи се прават кај нас барам на моите студии. И од сите тие работи треба да научите како да ги извлекувате најбитните работи. Значи не е како кај нас дома беше малце полесно, некои предмети се знаеше, имаш слайдови, ќе си ги земеш слайдовите, ќе се ги научиш тоа е тоа. Мислам јас сум учел за некои предмети така. Али овде не е веќе тоа. Тука навистина има, значи посветување за учење, за научни трудови, за сите материјали кои што ви ги објавуваат за предметот, треба да ги поминете, треба да сватите суштината од нив и да можете понатаму да зборите за истите. Така да има и тука работа. Али не е тешко доколку сакате сега. Океј. Значи мислам дека прашањето тука кој што гледам покри се. Во главном, значи аплицирате се со време. Сега е прилично доцна. Значи аплицирате, ако планирате да бегате на првостранство со магистарските студии, почнете одма да аплицирате. Значи денеска во моментот отворете најдете факултети и дирете процедурата. Тоа што сакате да празници, па документи не може да извадите на време, па апликацијата се затворила, па не знам што. Има програми кои што дозволуваат да аплицирање во пролет. На пример, на мојот факултет може да се аплицира во пролет. Но ако сакате да аплицирате за стипендија, мора да аплицирате одма, сега. Така да во главном да стипендиите мора одма, дури на некои се продени веќе роковите. Така да моја препорака е, ако планирате да бегате, седнете одма, отворете, најдете факултети кои што сакате да аплицирате, разгледате ги програмите, доколку ви се допаѓаат, соберете документи, пуштете апликации. Ништо не ве кошта, мислам ништо. Ќе ве кошта посебно за одредени апликации кои што бараат дури и пари само за да аплицираш на факултетот, но доколку сте сигурни дека сакате идете таму, па навистина ќе ви вредат. Мислам, инвестицијата која што јас ја вложувам овде за овој период до се додека не најдам работа, според мене е окей и исплатлива и ќе можам понатаму брзо да си ги вратам парите и навистина вреди за да се продолжам мојата кариера во смерот, во струката која што ја сакам и во место кое што навистина ми нуди голем број на опции за понатамошното моје развивање. Така да, во главном тоа е тоа. Доколку имате повеќе прашања, слободно поставувајте, ако треба ќе се направи второ видео. Се надам дека ова ќе се аплодира. И во главном тоа е тоа. Значи, ако нешто ви интересира повеќе за да аплицирате на овој факултет, слободно обратете ми се мене, ќе ви објаснам процедурата, ќе ви помогнам кај да треба, како се пишуваат мотивациони писма, што е битно тоа да назначите и тие, сам сите тие класични работи при аплицирање на кој било универзитет.
Ok, dečki, milo mi beše, mislim дека веќе зборам повеќе од да, 25 минути. Супер. Значи ви посакувам среќа во аплицирањето. Најдете се супер место, уживајте во странскиот студентски живот. Па се гледаме некако кога дојдете на кафе во Амстердам или на нешто друго. Тоа е до вас. Поздрав.